Почитувани и добродојдовте во уште едно најново издание на Патот до успехот. И денеска интересен гостин разговараме со генерал подполковник Мирослав Стојановски. За почетоците, практично за детството, за настаните во Белград, за оно што се случувало во Вуковар, војната во Македонија. Генерал подполковник Мирослав Стојановски, гостин во Патот до успехот. Останете со нас и слушнете ја неговата приказна. Јас сум Мишко Иванов, а вие сте на фреквенцијата на 24 вести. Генерал подполковник Мирослав Стојановски е роден во 1959 година во Скопје. Потекнува од работничко семејство. Детството го поминува во мало во близина на МВР, се додека не се случи катастрофалниот земјотрес во 63 година, кога со семејството се принудени да се преселат во населбата Ѓорче Петров. Имав безгрижно детство, како и сите во тоа време, вели Стојановски, но се до моментот додека не се соочив со првиот немил настан. Во мој случај тоа е губитокот на татко ми на многу мала возраст, што во многу подоцна влијаеше и на одлуките кои сум ги носел во животот. Останот... Вие сте најстаростаново дете беше во фамилијата, затоа што имате колку... Тогаш бевме двајца браќа. И нормално со мајка. Морам да го потенцирам тоа дека сум многу благодарен на мајката која вложи, мислам, и многу повеќе од она што се очекува за да две мали или малолетни деца изведе на пат и да им даде можност да успеат во живот. Кога се случи земјотресот имав 4 години. Немав страв затоа што речиси не разбирав што се случува. Имавме среќа што ја преживеавме катастрофата. Па во тоа време, бидејќи многу рано се случи тоа, некаде околу 5 часот и 13-14 минути, мислам. Имаше една среќна околност што радиото кое беше на зидот падна од зидот и тоа не разбуди, пошто го напуштивме станот и после тоа веќе настана таа деструкција која настана во Скопје. И се сеќам како малечок дека седев на еден потпорен зид, каде што бев сведок на таа гледка по земјотресот, меѓутоа бев толку мал да не можев да сватам кои се последиците. Знаете тоа што се случува? Да. Основно образование завршува во Моша Пијаде во Ѓорче Петров и всушност тогаш се раѓа љубовта кон војската. Инспириран од негов роднина кој бил воено лице во тоа време, Стојановски, иако дете, сепак знаел дека сака да биде дел од воената гимназија во Белград. Имено во училиштето каде што учев се објави еден конкурс на ниво на тогашна Југославија каде што се бара кандидати за Војната гимназија во Белград, заедно со многу други средни училишта во тогашна Југославија. На почетокот тоа беше љубопитност, повеќе отколку што јас бев свестен што секој ме очекува во животот како професионалец во униформа. Меѓутоа во исто време сметав дека е чест од една таква средина со многу ученици да се одлучите за една таква професија. Во почетокот не бев свестен какви емоционални стресови ќе предизвика тоа кај мене, затоа што во тој момент беше битно да се пријавите и да успеете во селекцијата да станете ученик на Војната гимназија. Патувањето во Белград беше многу мачно, значи мора да признаам, не е никаква грешка да се признае дека во својот растеж, во својот развој имате и моменти кога се покажуваат и одредени слабости. Меѓутоа, добро е кога тие слабости понатаму во животот ќе ве зацврстат, ќе го зацврстат вашиот карактер, вашата волја, да бидете поодлучни, подосна во оние одлуки што ќе ги носите во живот. Војната гимназија во прв момент асоцира на војска, но сепак не е така. Иако релативно мал, како 15 годишник, заминува во Белград сам и претрпува емоционални кризи. Сепак, вели Стојановски, знаев дека ова е тоа што го сакам. За цело време ја имал подршката од семејството. Кога ќе споменете воена гимназија, веднаш ве асоцира на војска. Така.
А таму бевте во цивили во војната гимназија или во униформи, да? Тоа сакам сега да ви го кажам, значи војната гимназија на некој начин беше она што беше коледж во западните држави. Значи имаш интернатски живот, облеката беше цивилна, училиштето беше цивилно, значи немаше никакви допирни точки со војската освен што оние кои ја завршуваа военната гимназија потпишуваа договор дека своето школување ќе го продолжат во некој од военните академии во Југославија. Ако не потпишеш договор? Значи ние на некој начин бевме стипендисти во таа воена гимназија, ако не го потпишете договорот, требаше да се плати некој паричен надоместок, сега во момент не може. Да се враќате во цивилниот. Се враќате во цивилниот живот. Лично сметам дека најдоброто што сум го стекнал во образованието, општото образование, го должам на тој престој во воената гимназија во Белград. Значи тие 4 години мислам дека благодарејќи на квалитетот на таа школска институција, образовна институција, не само јас, туку и целата моја генерација која подоцна продолжи на една од воените академии, се стекна на вистина со многу високо образование. Паралелно со тоа, она што мене многу ми погодуваше и што го сакав, беше можноста да се бавите со различни спортови. Во воената гимназија имаше изворедни услови за спорт и посебно што професори по физичко ни беа бивши државни репрезентативци на Југославија во различни спортови. Дали се работеше за гимнастика, атлетика, јас ќе споменам само некои кои се носители на медали од големите светски надпреварувања, од олимпијадите и светските првенства, како што е Губијан, кој 48 година во Лондон има освоено сребрена медала, Вуков, Борач, кој исто така има освоено сребрено светско првенство, и да не ги набројувам другите. Така да тие 4 години, можам да кажам дека се можеби најдобрите години од мојот живот. Меѓутоа, предходно споменав нешто со емоционалните стресови. Првите 6 месеци на вистина беа многу мачни. Секоја вечер пред легнување во кревет размислувате како да си заминете од воената гимназија, да заминете од Белград, да се вратите во Скопје. Го размислувате тоа? И тоа нонстоп го размислувате, а од друга страна размислувате што тоа ќе предизвика во средината во која ќе се вратите. Преломниот момент беше повраќањето од првото полугодие. Значи, после... Тогаш прв пат се враќате во Скопје? Прво полугодие, водите на распуст дома, се врати во Белград и во тој момент одлучив дека никогаш повеќе нема да размислувам за тоа, без оглед колку е тоа тешко, дека повеќе нема да бидам товар на семејството, тоа го кажав и на мајка ми, дека во тој момент понатаму сам ќе водам грижа за себе си, без оглед на тоа што имам 15 и по години. И од тој момент, на вистина понатаму и подоцна во кариерата, никогаш не сум го оптоварал моето семејство со тоа каде се наоѓам, што правам, што работам и така натаму, на тој начин поштедувајќи ги од грижа. После тоа веќе беше се една позната приказна завршување на воената гимназија, и нормално се одите во нова средина. Потоа доаѓа еден сосема нов предизвик, тоа е воената академија, која што од ова што ви го кажувате практично нема врска со воената гимназија. Доаѓа воената академија. Тоа е 78. 78 година, диаметрално различно од она што беше во воената гимназија. Сосема поинаков живот, живот во униформа, нови правила на однесување, многу физички напорно. Значи врска нема гимназијата со академијата, така? Гимназијата, она што ви го дава е само добрата база, образовна. Другото нема никаква допирна точка со воената академија. Тогаш ве фаќа емоционални кризи? Не, не. Во за време на академијата? Не, не ви кажа дека после првото полугодие... Не е тоа никако фина, едноставно ја спроведувате одлуката која сте ја донеле во дело. И не е позитивен, и не е во смисла дека можем јас ова да го. Па, видете, тоа е кога сте во средина со многу други, еднакви на вас, нормално дека сакате да покажете повеќе,
дека сакате да бидете поуспешен, дека сакате да се издвоите по нешто од другите, затоа што во голем колектив, ако нема таков надпреварувачки дух, тогаш тоа и не води до успех, не дава резултати. Так. Јас лично сум презадоволен од тоа што го стекнав за време на школувањето во Војната академија, инаку завршив во смерот пешадија, и од секогаш сум знаел дека ќе бидам во пешадија. Имаше понуди да, односно понуди, кога пополнувате анкетен лист, ги изразувате желбите, винудат повеќе можности, опции. Дали сакате да бидете воден или во друг род и така натаму. Иако по својата конституција има предиспозиција добро за тенкист, и во таа насока и се движа укажувањето на моите предпоставени старешини, меѓутоа јас одлучив дека ќе бидам пешадинец и не сум зажалил никогаш за тоа. Меѓутоа, доживувате одредени шокови во текот на школувањето. Например? Па, ето, например, доаѓате од Војна гимназија, знаете дека треба да бидете почишен кога ќе дојдете на Војна академија, без оглед на тоа, пак седнувате на столицата, пак шишање, доаѓа првиот терен. Да, вие сте били изложени на одредени напори, сте играле кошарка, сте играле фудбал, сте оделе на војнички вишебој. Меѓутоа, сега веќе има други напрегања, треба да копате за солништа, за заштита и дејство. И во тој момент не сте подготвени еден таков напор, а нормите се пропишани. Значи, во многу кус временски период мора да го изработите тоа и во тој момент полека осознавате што ве очекува понатаму за време на школувањето. Тие југословенски норми од прилика се движат како надо нормите денес, тука некаде се? Па, видете, јас се... На време, на брзина, на... Мора да кажеме на работа. Не знам дали луѓето ќе се сложат со мене или не. Јас многу го почитувам она што значи образовен и воспитен систем во бившата Југословенска народна армија. Од причини ова што денеска го имаме надоградено со некои други знаења и вештини, е основата која сте морале да ја имате за да обезбедите да има некаква надградба. Откако дипломирав на академијата, потајно сакав да бидам дел од Војната полиција. Јас тогаш изразив желба повеќе од некоја љубопитност да одам во Војна полиција и ми се оствари желбата. Така да пак се врати во Белград и повторно подредени шокови на почетокот. Секогаш кој имате почеток на некој период ви се случува некој шок. Меѓутоа не шок во смисол дека сте обземени со тоа или дека не можете да функционирате, туку што на вистина ве чека. Една работа е приказната теоријата, друга работа е праксата. И кога дојдов да се јавам на должност, предпоставениот ме зема од командата и ме однесе на терен. Во теренски услови со службена униформа. И гледам сега каде сум дошол јас. Немав представа за нешто такво. И гледате, обсервирате. Секогаш сум бил противник на малтретирањето. Значи, секогаш. Да, работа, да. До крајни граници, барање од луѓето до максимум, меѓутоа се има свој лимит. И кога ќе видите дека тој лимит не смеете да го надминете, тука треба да се застане и треба да се работи нешто друго. Значи, сум бил во ситуација каде што заради такви негативни искуства, секогаш од моето практицирање на командувањето и контролата сега по новото, тогаш беше раководење и командување, сум ги исфрла таквите работи. Човекот не смее да биде малтретиран. Личноста на секој војник, старешина, мора да биде почитуван. И тоа ми останало секогаш некоја водилка во работата. Зашто тоа е првиот и по мене главен предуслов луѓето да ве следат. Не да ги подкупувате, да ги купувате со некакви лажни ветувања, да им кажувате приказни, да бидете секогаш отворен и реален, меѓутоа во таа отвореност и да им кажете што ги очекува, па макар и најлошото. Кога луѓето се подготвени на тоа и кога немате тајни пред нив, тие ќе ве следат.
од се тоа што го набројавте и што го кажувате, кога најдовте време да се ожените? Се оженив на 35 години, релативно возрасен или релативно млад, зависи од искуството на другите. Да. Меѓутоа, во Белград, додека бе, веќе почна да се најавува што ќе се случува во Југославија. Ако се сеќавате на првите демонстрации во Белград, организирани од тогашниот српски покрет, или Српско движење на одбраната. Тоа е 89-та година, 90-та година, да. Почна деструктивно однесување, почна масовни демонстрации. Так. И пред тоа веќе се навестуваше, 87-ма, пред таа 89-та. Обезбедување на парламентот, односно собранието во Белград, обезбедување на одредени објекти од значај за функционирање на државата. И тешко се одлучував, односно размислував за тоа дека треба да формирам семејство. Баш од тие причини. Сега кога ги кажуваме работи, може би звучи многу специфично, може би нема да ги слушнете од некој друг, меѓутоа јас така сум функционирал. И многу пати не сум разбран и сватен од луѓето како е можно така да се размислува. Не повеќе нормално од другите. Меѓутоа, јас така сум одлучил во животот дека тоа што го правам не треба да биде на штета на другите. Може би звучи себично, меѓутоа за мене воопшто не е себично. И тоа ќе се покаже и подоцна. По враќањето во Скопје, ја запознат сегашната сопруга, 95-та година, односно 94-та година направивме свадба, и пак тука има приказна. Во тоа време знаете што се случуваше околу Чупино брдо, еден потенцијална ситуација за конфликт. Бев на терен со единицата, дојдов во Скопје, направив свадба и наредниот ден се вратив во единицата на терен. Мојот живот е таков, со многу специфичности. Значи не сум имал време да уживам во тој настан како што уживале другите. Меѓутоа тоа е жртвата што професијата ја бара. Така. И затоа е потребно разбирањето од семејството. Од тој брак имаме две деца. Син кој матурираше оваа година, значи 18 годишен, и керка која заврши втора година средно, 16 години. Во моето семејство живееше и внукот од мојот брат, кој со сопругата настрада во еден трагичен настан, кој е сега на факултет, прва година на економски. И тоа е тоа. Оно што е за семејството карактеристично, дека без поддршката на семејството не можете да бидете успешен, дека без нивното разбирање не можете растоварен да влезете во донесувањето на одлуките, дека тие се, јас употребувам, може би, груби зборови, тешки зборови, тие се заложници на нашата професија, бидејќи она што треба да го добиат, кога го добиваат сите нормални семејства, тоа е љубовта, вниманието, ние не можеме да им го дадеме тоа на нашите семејства. И тоа е нешто што не можете подоцна да го надоместите никогаш. Затоа семејството може да ви се лути заради тоа, меѓутоа јас мислам дека тоа не е случај. Да имате среќа да не ви замерат, така? Тие не ми се лутат. Се надевам дека се горди на оно што јас сум го постигнал, меѓутоа моето постигнување и нивно постигнување не е моје лично. Така. Создадеш цел еден свет.
Затоа сето наше знаење, искуство и традиција ни преточивме во пиво со врвен квалитет. По твој вкус. Овој даб е за тебе. Златен даб. Беше мокна армија, вели генералот Стојановски. Силината на југословенската армија ја објаснува на едноставен начин. Сите знаеме дека во време на ладната војна постоеше блоковска поделеност помеѓу истокот и западот. Так. По својата географска положба Југославија на некој начин беше помеѓу тие два блока. И согласно тогашните стратегии и концепции за одбрана, државата мораше да биде подготвена за одбрана доколку нападот дојде од било која страна. Тоа е едната работа. Втората работа, Југославија во тоа време на некој начин имаше неутрална позиција. Ако се земе во предвид дека беше дел од движењето на неврзаните. И местото и логото на Југославија беше многу значајно во таа, ај се да не кажам, раздвоеност помеѓу двата блока, меѓутоа повеќе заради собствената безбедност и одбрана. Точно е дека тогашната армија по некои проценки броеше повеќе од 200.000 припадници. Што е редовна војска зборуваме и вкупниот број? Вкупниот активен состав, значи офицери, подофицери и војници, регрути. Без резервната компонента. Што ја ставаше во редот на најбројните армии, не само во Европа, туку и во светот. Ако на тоа го додадете и вооружувањето со кое располагаше, и една од помодерните армии во светот. Веле, ако го одиш во војска, не барај логика. Кај што завршува логиката, почнува војската. Зошто мора да се собираат лисијата? Кога паѓаат лисијата, не почекаме да паднат лисијата, па да ги собереме. Што е тоа во матрицата на таа ЈНА? Нешто малку подосно се обидуваше некој да го префрли и во Арама. Некои работи кои што не биле логични, затоа велат, кај што завршува логиката, почнува војската. Зошто е тоа така? И навистина, кога ќе отидеш, некои работи не ти са јасни, меѓутоа, на крајот кога ќе излезеш со одслужување на војниот рок, некако се чувствуваш као дека си човек. Јас не би поставил контрапрашање, меѓутоа, еве, ставете се во таа позиција и улога, шетате сега надвор од некој воен објект по улиците на градот Скопје и гледате појави кои не ви се допаѓаат. И влегувате во воен објект каде што владе друг ред. Така. Изгледа поинаку. Луѓето би требало и се посериозни. Се почитуваат врзосно на принципите кои важат во армијата. Так. Значи, по дефолт, по правило, објектите во кои живе и работи војската треба да зрачат со ред и дисциплина. Тој ред и дисциплина разбира и ова што вие сега го кажувате. Зошто патот мора да биде чист и очистен од лисија, кога сите знаеме дека ако лисијата ги оставите на тревата, сега малце ги буквализирам, ги банализирам работите, ќе биде многу по-добро за самата трева. Меѓутоа, војската не функционира така. Тоа е едната работа и втората работа. И обично велеа, ама јас мислам, нема ти што да мислиш, не си ти тука за да мислиш. Ти си тука за да спроведуваш наредба. Лично сметам... Малко го вулгаризирам, меѓутоа, така изгледа војнички. Лично сметам дека тоа е индивидуален и треба да биде индивидуален приод на оние кои командуваат со војската. Значи, овде не зборувам за различни приоди во практицирањето на командувањето и контролата, туку во различниот приод на она што сакате да го остварите.
предходно веќе разговаравме за тоа. Пак ќе ги банализирам работите. Целта е овој круг да изгледа убаво. Меѓутоа начинот како јас тоа ќе го направам со моите починети и како тоа вие ќе го направите со вашите починети е различен. И по тоа се разликуваат и старешините. Покрај останатото има и многу други појави што прават разлика помеѓу тоа какви се старешините. Да не се оддалечувам од темата, луѓето очекуваат и природно е да нема лисија на тревата или да нема лисија на патот. Так. Затоа што тоа е нешто што зборува за самата институција, дека се води грижа за тоа средината во која живеат и работат да изгледа убаво. Значи да сјае со ред, што нема да го најдете, например, во друга средина. Во ЈНА се промовираше братството и единството, но првите изблици на национализам се појавуваат кон крајот на 80-тите години. Според Ногумина, со смртта на Тито, почна да попушта дисциплината и редот во армијата. Вие сте имале средба со Тито? Па не сум имал средба, меѓутоа сум бил во негова непосредна близина, кога одел на пат или се враќал од пат, каде што организирано заедно со другите граѓани сме го поздравували така натак. Так. И затоа и кажувам, значи, авторитетот што тој го имаше на некој начин беше кохезиона сила, која не дозволуваше да се размислува за дезинтегративни процеси. Борам за поголемиот дел од населението. Так. Националисти имало секогаш. Так, так. Генерале, морам да ве прашам. Знаете дека се појави во јавноста, ако не се лажам, 2005 година, тој Вуковар, каде што се споменуваше вашето име, не знам дали беше обид за валкање или пак нешто друго, меѓутоа, да расчистиме дилемата. Дали генералот Стојановски бил дел тогаш во Вуковар, кој што ги носел, како што пишува, тогаш што ние не били цивили хрвати во концентрациони логори во Стремска Митровица, ако не се лажам. Се сеќавате на тие пишување? Значи, јас сум свестен за тоа дека кога се наоѓате на одредена одговорна позиција, дека ќе бидете изложени на одредени критики, а и луѓето кои се склони на такви работи ќе ги злоупотребуваат информациите кои тие си ги толкуваат на свој начин, како на нив им одговараат. Многу е лесно на некого да му нанесете штета. Многу е потешко да разберете некого. Многу е потешко да му простите на некого, отколку да го критикувате. Јас сум потполно свестен за тоа дека во униформа на Југословенската народна армија сум се наоѓал на простори каде што се воделе одредени воени действија. Меѓу другото, страната на актуелната држава на која јас во тоа време сум дал заклетва. Да. Значи сум положил свечена обрска. Меѓу другото и Вуковар, така? Меѓу другото и Вуковар. Е, сега знаете како било. Па тоа тогаш не било ЈНА, па требало да изведат капите, па тоа тогаш сте се бореле за Милошевич. Зашто не за хрватите? Видете во... Ги вадам сите муабети кои што беа актуелни во тој период. Ако дозволите, значи ќе се обидам во многу тесни рамки да го објаснам целиот случај. Единицата со која сум командувал во својот состав имала и војници од Хрватска тогаш, и од Словенија, и од Босна, и од Македонија и така натаму. Ви кажав предходно во мојата кариера на што сум посветувал најголемо внимание. Тоа се луѓето. За мене се почнува од луѓето и завршува со луѓето. Тие се силата што треба да се респектира. Оружјето е мртво оружје ако нема кој да го користи. Затоа секогаш сметам дека човечкиот фактор е на прво место. Значи, за ова тема сум избегнувал намерно да зборувам, заради тоа што не сум сакал да будам одредени духови и да предизвикувам поголемо внимание отколку што е тоа потребно. Пак, шок. Значи, многу
приказни ви кажав за одредени шокови во одреден период. Јас во Вуковар заминав од пикник. Со единица која не беше моја формацијска единица, значи со која јас лично сум командувал. Значи во Вуковар не сум отишол со војници со кои јас директно сум командувал. Тогаш почнав да разбирам што е целата приказна. Дека имаш луѓе кои се злоупотребуваат и се користат, и луѓе кои повеќе мислат на своето здравје, отколку на државата. На одреден повик на 1 мај, значи јас во Вуковар заминав прв. И прв сум кој е влезен со одреден армиски состав надвор од матичните единици кои беа на територијата на Република Хрватска. Заминав во многу кус временски период без било какви информации за состојбата во Вуковар. Не знаевте што се случува тамо? Само слушнавме дека имало настан во кој има загинато неколку припадници на МУП и дека ги држат територијалните сили во Борово село во заложништво и по одлука на тогашниот командант на првата армиска област, во чија одговорност беше и тој дел од територијата, беше донесена одлука една единица на војна полиција да замине веднаш за да се изврши разграничување помеѓу Министерството за внатрешни работи на Хрватска, територијалната одбрана, така наречена, додека единицата од Осиек не дојде на терен. Јас заминав за Вуковар на 1 мај во попладнените часови, стигнавме некаде во вечерните часови, кога ништо не се гледаше, каде што немаше никој жив на улица, каде што имаше демолирање на возила, на средства и така натаму од страна на незадоволните граѓани во Вуковар, и дојдов во касарната, која по големина не е поголема од овој круг на Министерството за одбрана и Генералштаб. За да го обезбедиме тој објект и наредниот ден да излеземе на терен и да извршиме увид. Текот на действата. Секојаш сум се придржувал до применувањето на меѓународните правила на војување. Никогаш не сум дозволил на моите подчинети да се однесуваат надвор од тоа. Значи, никогаш. Во Вуковар, лично јас и единицата со која сум командувал, за тоа постојат докази, кои се достапни во органите во Хрватска, зашто јас имам добиено и известување за пресуда дека не сум учествувал во некакви воени злочини и така натаму, што не сум го кажал никогаш и не сакам тоа да го кажам, заради оние кои нонстоп мислат дека можат тоа да ми го препишуваат и да ми го ставаат на товар. А во многу ситуации сум можел да го изгубам својот живот, ставајќи се помеѓу припадниците на Хрватската, тогаш нова армија, и некои така наречени припадници на резервни сили на Југословенската народна армија. Затоа постои жив сведок во Хрватска, кого лично јас сум го спасил, не се гордеам со тоа што сум бил таму, жалам за сето тоа што се случи таму, жалам за сета болка што им беше нанесена на цивилите на тој простор, меѓутоа војната е војна и кој сум бил јас во тогашната хиерархија? Вие бевте капетан тогаш? Тогаш бев капетан прва класа. И во таа хиерархија, ако ја земете вкупната институција, јас сум бил на дното. Меѓутоа, оно што е мое право и оно што мојата совест ми го налага да го превземам како активност, е само мое. И тоа нема никаква врска со слепо извршување на нечиви наредби. За мене, голема гордост е тоа што во мојата единица со која сум командувал на боиште каде што загинале неколку илјада луѓе, јас не сум имал изгубен човек, старешина или војник. Тоа не се случило само во Хрватска. Земете една паралела сега. Се вративме во Македонија. Тие два случаи се сосема различни. Ти вратам после и на Македонија. На што би личало тоа кога старешините кои треба да бранат државата и дале свечена обврска за тоа,
ќе земат и секој пат ќе фрлаат оружје и ќе си заминуваат. Значи неупатна е споредбава, знам дека некој погрешно ќе ја разбере. Меѓутоа јас сум останал таму заради луѓето со кои сум командувал. Луѓе кои биле голобради, кои имале по 19 години, кои јас не сум можел да ги оставам. Така. Инаку можев да фрлам оружје како и секој друг да побегнам од таму и да се дојдам дома. Меѓутоа она што исто така сакам да го кажам е дека тогаш веќе се виде кои се намерите на политичарите. Дека ние сме изманипулирани. Кога решивте дека... Па видете се, кога... во Вуковар, ке ви кажам конкретно, еден ден одите настапувате. Доаѓате до одредена линија. Тој успех треба да го продолжите. Доаѓа некој ви каже прекин 48 часа на борбените действија, сите да се вратат на почетните позиции. Председателите на едната и на другата држава разговараат некаде на некое место. И преговараат за тоа како понатаму ќе се одвиваат политичките процеси. Поминува 48 часа, вие повторно го поминувате истото тоа наредниот ден. Ама не е истото тоа затоа што во тоа повторно поминување на теренот некој изгубил живот, некој осакате, некој останал инвалид. Повторно дојдете до одредена линија, повторно прекин, повторно преговарање. И тогаш веќе видите во што е работата. Втора работа, јас како македонец, мада никоја што пак ќе кажам, не сум го кажал, без обрски, неоженет и така натаму, некој ви дава наредби нонстоп некаде да одите кај што е најгусто. Јас никогаш не сум одбил наредби. Меѓутоа, тие другите што треба да се борат за луѓето кај што се наоѓале, тие едноставно дојдат и си отидат. После завршувањето на действијата се враќате во Белград, тие се позиционирале на супер места, никој не ги повикал на одговорност за тоа што отиште, напуштиле, нашли изговор дека се болни, и вие тогаш доаѓате до сознание дека вас повеќе местото не ви е тука. Така, и дека ви изманипулирале. Стојановски како Стојановски не го изманипулирал никој. Зборам за поголема група на... Другиот лош момент е кога се расцепуваше таа Југославија, кога требаше се прави армија на Република Македонија, или прво беше државата, па армијата една година подоцна, како беше 92 ги. Да. Никогаш нема да се заборави тој момент кога јана буквално кога влегува по касарните и шчекерите практично ги ваде од касарните. Јас во тоа време не бе во Македонија. Значи јас се вратив во Македонија при крајот на април месец 92 година на повик на владата на Република Македонија. Сите старешини од македонско потекло и така натаму да се вратат во Република Македонија и да се приклучат на новата армија што треба да се формира. За мене тој чин на демолирање е толку низок. Не гледам никакво оправдување. За мене е повеќе еден чин на немок, отколку на праќање на некоја друга порака. А како ја прибивте веста, мала дигресија ќе направам, кога Боцинов практично реши да... Односно да ја одбие наредбата за гранатирање на Сплит, ако не се лажам. Сега, јас во тој момент не бев запознаен со тоа, меѓутоа е врзано на што ви го кажа преска. Значи, вие сте висок офицер во униформа, припадник на Југословенска народна армија. Имате многу широки надлежности. Командант на Воено-Поморска област, не знам дали знаете што значи тоа. Сите средства му се ставени на располагање. Меѓутоа, него совеста му налага и донесува одлука дека нема да ги користи тие средства против хрватскиот народ. Дека нема да даде наредба да се уништи базата во Сплит. Меѓутоа, земете како гледавме на тоа ние македонците и како гледаа србите. Србите заради тој чин го ставија во затвор, а ние во Македонија бар еден дел гледавме на тоа како херојство. Веднаш се вративте кога ве повика, сега пак ве враќам назад кога владата испрати дописите старешини. Значи, рокот за враќање во Република Македонија беше до 15 мај, ако не се лажам. Бевте сигурен дека сакате да се вратите овде така? Сигурно знаевте дека не сакате да видите во Србија, што ја знам. Во Белград, во Србија проведов, односно во Белград 17 години од мојот живот. Воспоставив многу пријателски врски со луѓето таму, без оглед на тоа што се случуваше подоцна, бидејќи никој не размислуваше за тоа. Благодарејќи на професионалниот однос, си имав посебно или заслужено место во единицата во која работев.
немав никаков проблем со напредувањето. Меѓутоа се случи нешто друго. Мојот брат, кој исто така беше офицер во Југословенската народна армија, и кој во тоа време беше на воиштето во Дубровник, одлучи да се врати во Република Македонија. Тоа само ми помогна побргу да донесам одлука да се вратам во Македонија. Поучен од некои историски настани, каде што браќата или роднините или пријателите се бореле на различни страни, не знаејќи каква ќе биде иднината, дојдов во Македонија, разговарав со семејството, наредниот ден се врати во Белград, однесо барање за раскинување на службата. Веднаш ви дадоа? Да. Благодарејќи на пријатели, искрени пријатели, кои ми дадоа совет дека ние повеќе нема што да бараме во таа армија, дека иднината е неизвестна, дека и тие самите не знаат што ќе се случува со старешините од друга национална припадност, и дека за мене најдобро да си одам. А Милошевиќ и Туџман ги знаевте и Изетбеговиќ тогаш? Не, не, јас не сум многу контакт со нив, за ти ви кажав кој сум бил јас во тоа време, капетан, да сум можел да влијам на нешто и заради тоа некој да ме осудува зашто сум се нашол некак. Меѓутоа, за мене беше многу понижувачки, разочарувачки во државата во кој сте се вратиле, во кој сте го инвестирале сето свое знаење, сите свои квалитети, да учествувате во изградба на нова армија, каде што сте се докажале со постигнување на одредени успеси, и кога почнава со навреди дека јас сум воен злочинец, дека јас треба да ја напуштам функцијата началник на генералштабот, дека јас сум убивал невини луѓе, дека сум бил во Сремска Митровица, дека сум малтретирал луѓе. Јас во Сремска Митровица никогаш во животот не сум легал. Тоа може да го провери кој сака. А камо ли да малтретирам некого? Во Вуковар јас сум првиот кој сум подал рака на бранителите кои се предале. Ако земете каква е матрицата, која е причината јас да се поздравувам со некого? И за тоа сум бил критикуван. Луѓето кога ги собира од Вуковар, мислев дека ќе ги вратат во Хрватска. Меѓутоа, после тоа, откако си заминаа со автобусите од Вучидол, јас повеќе немав информација за тоа што се случило со луѓето. Дури подоцна дознав дека се убиени и закопани во масовна гробница. И сега некои луѓе кои имаат поинакви идеолошки сваќања за одредени работи, само заради тоа што мислам дека јас припаѓам на некаква опција. Јас не припаѓам ни на една партиска опција, јас не сум член на една партија. Секогаш сум сметал дека армијата е мојата партија и дека силата која јас ја црпам од армијата, а не од партијата и не знам од кој друг. Не ви е многу лесен, како се вели, патот до успехот, пред да ве стават началник, кога ве ставаја началник, политички напади врз вас од една страна, од друга страна, не знам дека 95-та, што сте правили, ке сте давале наредби за пугање врз демонстранти, тогаш обвинуваше партија, па ве поврзува со близки до СДСМ, демек затоа и Борис Трајковски како председател, починатиот председател, не сакал да не се согласувал вие да бидете началник на генералштабот. Па покојниот председател не би го спомнал во тој контекст, затоа што со него сум имал секогаш добри односи. Сум имал разбирање за позицијата на која се наоѓа, значи и председател на државата и врховен командант. Сум го почитувал неговото право на избор, затоа што тоа е негово право на избор. Во тоа време сум бил најмлад од генералите и сум сметал дека времето ќе покаже дали јас заслужувам еден ден да бидам началник или не. Никогаш не сум се спротиставувал на одлуките на врховниот командант, затоа што за мене тоа е на некој начин неверство, како што е кај верниците, кон црквата и така натаму.
А политичките спојувања, политичките боедисувања кон, кон вас ви пречија? Јас не сум одел кај никога да се наметнувам. Јас само сум се обидувал да го дадам најдоброто што го знам и да направам најдоброто за армијата. Некој може да не се сложи со мене. Некој може да каже дека денешната единица за специјални намени е нечива друга заслуга. Јас никогаш не сум дошел и сум кажал тоа е моје дете. Так. Условно кажано, по знак на водница. Меѓутоа не дозволувам и некој да каже дека јас ништо не сум придонел да имаме таква единица за специјални намени како што имаме денес. Бидејќи ако ние тогаш не ја покренавме иницијативата и ако не вложивме голем труд да почнеме да ја формираме единицата, прашање дали таа единица ќе постоеше. Ќе ви дадам еден друг податок за кој не сум кажал нигде никогаш ништо. По предавањето на должноста во таа единица, тоа практично беше 99-та година, на почетокот на 99-та година, бев ставен по страна од за мене неразбирливи причини. Не знам како јас или некој други кои го поминали истиот пат сме можели да преславуваме некаква опасност за државата или за институцијата. Ако ние сме дале свечена обврска на оваа држава. Меѓутоа и тоа го прифатив како нешто што е нормално во ненормални услови. Што се случи? Тоа се ненормални работи. Так. 2001 година кога изби кризата. Тоа сакам да прашам. Што се случи 2001 година? Јас бев на воена академија, тогаш заедно со тогашниот командант на Питомечкиот батальон, работевме на тоа да го искористиме тоа кусо време до нивното дипломирање да ги подготвиме за првата должност. Так. На која ќе бидат поставени. Вие веќе имате искуство. Меѓу тоа беше ненормално време затоа што не имавме воена криза во Македонија. Так, тоа не беа некои нормални услови, па ние сакаме да ги набилдаме за сознание за 3 месеци за да тие бидат подготвени за нешто. Ние тие тоа време го искористиме да ги подготвиме за оваа конкретна ситуација. Јас не можев да седам таму, имаше една иницијатива од поранешни припадници на полкот за специјални операции да се вратиме во единицата и да ги понудиме нашите услуги во конфликтот, во кризата. Бев на разговор тука со тогашниот министер и бев грубо одбиен дека не се потребни моите услуги, кои сакам да ги дам услуги, сега зборам како да се работи за пазар на нешто. Меѓутоа сметав дека моја обврска и должност е да помогнам на државата. А државата тоа не сака да ми го возможи. Прашањето е зошто? Значи, ако сакам да се борам за државата, вие не ми давате, многу е логично прашањето, зошто не ми дозволувате? Не барав нити чин, нити позиција, ништо. Дури ке се стави во позиција на обичен војник. Затоа што тоа ми е обврска. Меѓутоа тоа помина како што помина. Се вратив нормално на академијата и сега кога настана некои други проблеми, настана и овдека кадровски промени во генералштабот, бе повикан во генералштабот со понуда да прифатам должноста командант на првата пешадиска бригада во Штип. Ниту сум бил изненаден, ниту сум бил затечен, едноставно јас чувствував потреба да бидам некаде ангажиран. А ова што ми се нудеше беше многу голема одговорност. 2001 вие практично ништо не правевте, немавте некоја, мислам, посериозна функција. Не. Бев раководител на катедрата за физичко воспитување во Военната академија. Со завршен колеж за национална. И таму седевте цело време за додека траеше војната. Таму работев, не седев, работев со питомците, затоа што мене секогаш ми било задоволство да работам со питомците да ги пренесам искуство. Вие сега сте во пензија практично или? Не, сега сум државен советник на министерот за стратегиски одбранбени прашања. Е, сега знаете, злонамерниците ќе речат како во 2001 во ЈУА, сега со советник на, на министерот, кој со кого може би тогаш се гледале на снајпер, како што велат. Видете, јас не сакам да кажам дека сум доволно разумен да препознам што во одреден момент е подобро за државата, што полошо. Кризата се случи, помина. Имате две опции. Или ќе гледате кон иднината и ќе градите заедно општество во кое секој ќе сака да живе и ќе биде задоволен, или ќе продолжите да стварате тензии
и ке размислувате за деструкција, за жртви и така натаму. Сето тоа неминовно води во посиромашна економска состојба, тоа значи веднаш за граѓаните полоша благосостојба и тоа значи дека вие не може да се посветите на животот и иднината, туку секогаш ќе бидете заробени во сегашноста и минатото. Јас сум секогаш за иднината. Значи, секогаш. И ако во градењето на таа иднина треба да направите одредени отстапки, да направите компромис, како што кажав пред малку, тогаш тоа мора да го прифатите. И во крајно, униформата не е таа која ги диктира политичките процеси. Униформата само учествува во одредени процеси, ако може да помогне на политиката да ги спроведе своите цели. Почесен поздрав! Нале! Баф! Клучната забелешка е дека буџетот на армијата се крати и дека нас ни се случува војниците да немаат, што ја знам, за јадење, сега карикирам, меѓутоа, или да немаат кондури за носење, при тоа цело време да видиме дека сме спремни за воната. Повторно ќе кажам, најголемиот квалитет со кој располага нашата армија е човечкиот ресурс. Многу квалитетен. Релативно млад, многу искусен, посветен на својата работа, лојален на државата и прави професионалци. Буџетот доволен е за армијата? Парите никогаш не се доволни. Никогаш не се доволни. Мегуто мора да има војникот кондура, мора да има гардероба, така? Првин мора да му обезбедите оно што е крајно потребно за живот и работа. А после тоа и средства со кои ќе се користи во извршувањето на борбените задачи. Јас и предходно јавно кажав неколку пати, затоа бев јавно критикуван и повикуван, дека армијата, како еден од субјектите која гарантира безбедноста и одбраната на државата, и истовремено атрибут на независноста на државата, заслужува поголемо внимание и изразено како поголема финансиска поддршка. Времето многу бргу поминува. Технолошкиот развој многу бргу се остварува. Ако вие не фатите чекор со тоа, утре ќе го платите тоа многу кратно повеќе отколку да сега инвестирате во тоа. Така да лично сметам и стојам на тој став одговорно дека припадниците на армијата заслужуваат многу повеќе, многу повеќе, а самата армија заслужува поголемо внимание во делот на опремувањето и модернизацијата. А кој е вашиот став? Треба да се вратат регрутите? Повторно гледам во јавноста се појавува некоја дилема, повторно да вратиме редовна војска? Видете, мислам дека има други опции како да се надмине овој проблем, отколку да се враќа повторно во врската за служење на воен роб. Значи, ако еднаш државата одлучила да го укине тој систем, а да тој не е укинат, тој е ставен во мирување. Многу луѓе грешат кога го кажуваат тоа. Значи, ставен е во мирување, а премостен е со институтот доброволно служење на воен рок. Вие може да го зголемите регрутниот контингент, може да го продолжите време на трајање на служење, на доброволното служење на воен рок, ако сакате да го решите проблемот со логистиката и така натаму. Меѓутоа, за мене, ако се донесе таква одлука, пред да се донесе, треба малку поголема расправа во јавноста и стручната, и кај граѓаните, за да се види какво е расположението. Генерале, за крај имам само едно прашање. Нема да ја споменувам политиката. Армијата ваква какова што е, дали може да биде дел од НАТО алијансата? Во секое време. Значи, во секое време. Со оно што го кажа предходно. Полноправен член. Полноправен член, ниједна држава не ги исполнува стандардите. Значи, прин да расчистиме со тоа. Влезот во НАТО е политичка. Не зборувам, затоа велам политички дел го тргам кај нашите спорот со името. Ова сега го имаме. И што го докажали во мисија. Да не беше спорот со името Македонија, ќе беше дел од НАТО. Ќе беше членка на НАТО затоа што во тоа време Македонија беше и пред Хрватска и пред Албанија. Тоа добро го знам затоа што сум сведок на процесите. И добро знам каде која армија била. Македонија и сега е лидер во одредени области на одбраната. Меѓутоа, не можете да влезете во НАТО и да ги извршувате обрските ако не сте и опремени и модернизирани за тоа. Човечкиот фактор не е доволен. Најдобра комбинација е добар, квалитетен човечки ресурс и
опрема, ја не викам најсовремена опрема од не знам кој тип, меѓутоа опрема која ќе им обезбеди на луѓето пред се заштита. Ако немате заштита во ризичен регион, луѓето повеќе ќе размислуваат за тоа како да се заштитат отколку да извршат задачата. Така да стојам позади тоа, сметам дека имаме квалитетен персонал, дека реформите што се спроведени се квалитетни и дека еден ден Македонија секако ќе стане членка на НАТО, меѓутоа прашање на нашата издржливост и трпение. Господин Стојански, јас ви благодарам за разговорот. Благодарам посакам и на вас. Многу успех понатаму во кариерата. Не знам што следи сега, генерал подполковник. Да. Веројатно тој е највисок титул, така? Во овој момент највисок чин кај активниот состав. Меѓутоа како сега, што кажа, советник за пензионирање, е рано, така? Тоа не зависи од мене. Јас сум на располагање, како што кажа ви претходно, и секогаш сум бил на располагање. Ако некој сака да ги искористи моите умни способности, вештини и знаење, јас сум секогаш тука. Меѓутоа, пензионирањето и мојот иден статус не зависи првенствено од мене, туку од одлуката која ќе донесат луѓето кои во хиерархија се надеваат. Благодарам уште еднаш и се среќа. Уште еднаш се најдобро и се гледаме во некоја друга прилика. Тука некаде е крајот и на денешното издание на Патот до успехот. Ви благодарам за вниманието. Се гледаме следната сабота во истото време. Довидување.